Barbra Streisand. Подари парчето дрво на својот пријател Гепето, кој го зеде за да си го направи фантастичната дрвена марионетка, што ќе знае да танцува, да се мечува и да прави смртоносни скокови во воздух. Во тој миг некој затропа на вратата. Влезе, слободно, рече дрводелец, немајќи сила да се исправи на нозе. Тогаш во работилницата влезе едно прдаво старце, по име Гепето. Кога децата од соседството, како сакаат да го налутат, го викаа со прекарот Бакрданик. И тоа поради жолтата долга коса што многу личеше на бакрданик од ченкарно брашно. Гепето беше исклучително изборлив човек, тешко на оној што ќе го викнеше Бакрданикот. Гепето веднаш се претвори во диво животно и не постоеше начин да се смири. Добар ден, мајстор Антонио, рече Гепето. Наведни се надоле малку. Те така спружи на земја, што правам, ги учам мравките. Приближи го малце до носето. Ама читај си го. Ајде, доста, доста. Доста, ајде, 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 сликањето. Кликни го сликањето. Како? Сликањето кликни.